Јас сум доброволен дарувач на крв, Живко Ангелески. Инаку, моето прво дарување во далечната 1980 година, во месец април, како гимназиски ученик во гимназија Мирче Ацев Прилеп. После тоа перманентно, континуирано дарував крв, доброволно. Последното дарување за 100 дарување на крв ми беше во месец мај 2025 година, каде и се пензионирав, инаку бев вработен во МВР, ОВР Прилеп, како полициски службеник, инспектор во одделот за општ криминалитет. Оваа благодарница за 100 дарувања на крв ми претставува посебна чест и гордост и лична сатисфакција за моето долгогодишно дарување на крв. Во таа прилика апелирам до сите млади лица кои што наполниле 18 години, доброволно да се вклучат во оваа планетарна хуманитарна мисија на дарување на крв, бидејќи со самото дарување на крв се спасува нечиј живот. Нас крводарителите, самото дарување на крв не не прави сиромашни, туку напротив, не прави многу богати, затоа што со подарената крв спасуваме нечиј човечки живот, а и не случајно мотото на Црвениот крст на оваа хумана дејност е „Дарувај крв, спаси живот“. Затоа апелирам што помасовно вклучување на сите полнолетни лица што наполниле 18 години, бидејќи самото дарување на крв е еден хуман и достоинствен символ на самата личност, што на одреден начин ја опременува самата душа на личноста. Во таа прилика можам да кажам дека секоја капка од оваа драгоцена течност спасува нечиј живот. По тој повод, вчерашниот ден, 17 април, на сите крводарители им го честитам како Меѓународен ден на крводарителството. Исто им кажувам на идните крводарители, како и да и потсетам и крводарителите, дека во Законот за здравствена заштита, по член 34 и 35 за здравствена заштита, има и одредени бенефиции за крводарителите, почнувајќи од амбулантно поликлиничка здравствена заштита, лабораториски испитувања и анализи, рентгенски испитувања, почнувајќи од ехо, КТМ и магнетна резонанца. Исто бенефити има и во субспецијалистичките и специјалистичките прегледи, како и стационарното лекување со рехабилитација. Се со цел за зајакнување на крводарителството и помасовна организираност од страна на крводарителството на Црвен крст на Република Македонија. Вие рековте дека секоја дарувана капка крв спасува живот. Имате ли сознанија колку животи сте спасиле или тоа е ирелевантно и неважно за крводарителите? Лично немам сознание, али тоа е како крводарител долгогодишен ирелевантно за мене како личност. Мене ми е битно што настапував хумано со своето дарување на крв, ми опременуваше душата и се надевам дека и понатаму ќе продолжам со оглед на мојата здравствена состојба, бидејќи имам и 64 полни години, да дарувам и понатаму крв. Не сум бил информиран дека од мојата крвна група, која е нулта позитив, дека се барало хитно за да бидам лично вклучен јас, за да се спаси нечиј живот. Но верувам дека ако е побарано, ќе пристапите. Но верувам дека доколку би побарало, доброволно и хумано, се срце би постапил да дарувам крв.